Вториот настан за кој што сакаме да информираме, во текот на вчерашниот ден, одделот за криминалистичка полиција при Бирото за јавна безбедност, во соработка со одделот за специјални полициски операции и полициски службеници од СВР Охрид ОВР Кичево, во рамки на оперативна акција, чија цел е конечно ставање на крај на трговијата со наркотични дроги, презема мерки и активности за лишување од слобода на дилери на подрачјето на Кичево. Имено вчера во вечерните часови во центарот на Кичево е запрено патничко возило Ауди, управувано СА, каде како со возач бил неговиот брат АА. При извршениот преглед над нив и во возилото пронајдени се пакување марихуана, поголем износ на парични средства и нож. По претходно издадена наредба од судија на претходна постапка од основниот суд Кичево, извршена и претрес во нивниот дом во Кичево. Прешто се пронајдени кокаин, хероин, марихуана, вага за мерење и големи износи на парични средства, за кои постои сомневање дека потекнуваат од продажбата на наркотична дрога. Покрај ова, против овие лица, СА и АА, во изминатиот период се поднесени бројни кривични пријави до надлежното јавно обвинителство и судов, и тоа за агресивно и насилно однесување, загрозување на сигурноста, преку упатување на сериозни закани по граѓани, полициски службеници и нивните семејства, кои за жал завршиле без исход. Против овие две лица ќе биде поднесена кривична пријава по член 215 со предлог за определување на мерка притвор.